Како и минатите години, така и оваа година Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип распиша литературен конкурс на тема, оваа година темата е „Младешките соништа и желби заробени во свет на болести и војни“, тема која што е многу актуелна. Темата, односно конкурсот е испратен до сите средни училишта во државата и на него може да се пријават нормално сите средношколци кои што сакаат да пишуваат на оваа тема. Есејот кој што треба да го пишуваат може да биде напишан на македонски литературен јазик, меѓутоа може и на еден од странските јазици што се изучуваат на нашиот факултет. Филолошкиот факултет има катедра за англиски јазик, катедра за германски јазик, катедра за италијански јазик и група за турски јазик и книжевност. И есеите исто така можат да бидат напишани на еден од овие јазици. Она што ме прашавте, што е всушност бенефитот од овој конкурс, морам да кажам дека најдобрите кои што ќе бидат издвоени, значи најдобрите есеи, ќе бидат студентите кои што, односно средношколците кои што ќе се пријават, а ако во иднина сакаат да студираат на нашиот универзитет, не само на Филолошкиот факултет, туку на целиот универзитет, ќе бидат ослободени од плаќање партиципација за првата година од студиите. Секоја година имаме навистина убав интерес, се надеваме дека и оваа година ќе биде така.